729 приматели на парична помош по неколку основи од Штипската агенција за вработување веќе неколку дена чекаат да ги добијат парите. Доцнењето на планираните пари нив ги вознемири, за што веднаш реагираа. Овај месец сѐ уште немаме земано. А кога обично во месецот го земате тоа? Па прво зимаме околу 4-ти, 5-ти, па сеа од 9-ти, 10-ти, сеа ја го 12-ти, Сѐ уште нема пуштено пари. Иако на време неисплатените пари поремети многу планови и предизвика загриженост, Штипската агенција за вработување го објаснуваа случајот. Поради назначувањето на нов раководител со задолжување на Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија и постапката за депонирање потпис, потребно е да се изврши промена на картонот на депонирани потписи. Целата постапка очекуваме да се заврши во најбрз можен рок. Се надеваме на трпение и разбирање за овие законски процедури од сите приматели на парични средства по тип на право и намена. Стои во образложението. Неизвесноста нема долго да потрае, бидејќи според информации на Телевизија Стар, добиени од надлежната институција, проблемот ќе се реши најдоцна до утре. Надлежните уверуваат дека корисниците можат да бидат спокојни, бидејќи парите по досегашната динамика ќе почнат да се исплаќаат за неколку дена. Од друга страна, корисниците се заканија. Доколку нема исплата, ќе следува протест пред агенцијата.